Ми беше исклучително тешко да смислам што да зборувам на локалниве избори, земајќи во предвид дека многу зборувам во парламентот, па и координаторот понекогаш се жали од мене. Е, па за Делчево е следното. Дека името на местото било секогаш поврзувано со царевите, без разлика дали се нарекувало Царево село или Василево. Дека на ова поднебие во 1878 година била формирана Пијанечката република. Дека од 1950 година е именувано по Гоце Делчев, оној нашиот, не оној што го тврди Зоран Заев. Дека на тоа тло поминале бројни војски и дека Делчево има богата историја која е натопена во крв, прогони и страдања. Дека за него пишувале и српскиот цар Душан и османлискиот патеписец Евлија Челебија. И дека Делчево историски, фактички се наоѓало на тромеѓето на судирот на интересите на трите балкански соседни држави. Таму се родени војводата на ВМРО Еротеј Николов, револуционерот Ангел Симеонов и Григор Бојаџиски, кој покрај тоа што бил член на организацијата, бил и близок пријател баш на тој Гоце Делчев, меѓутоа и на Јане Сандански и Ѓорче Петров. И сега во Скопје се вели вака: по помалите места низ Македонија, вклучувајќи го и Делчево, ќе биде тешко. Ќе биде тешко затоа што не знаеме дали народот препознаа, дали народот сѐ уште гледа до својот двор. А јас се радувам ака народот гледа во својот двор. Оти во дворовите во Делчево, како низ целата Македонија, ни останаа празни и децата ни се иселија. Оти после дворот имаме раскопани и тупкосани улици. Оти уште кубуриме со водовод и со канализација. Оти од здравство во секоја трета куќа имаме по една жена свиена во црно, заради тоа што некој го загубил животот во ковид кризата. Од сето ова што се случуваше и сите ветувања од пред 5 години, Заев излажа за сѐ. И можеби ова единствениот пат, првиот пат од независноста на Македонија, каде што од локалните избори ќе одиме кон централни избори, парламентарни избори и нова влада предводена од ВМРО-ДПМНЕ и премиерот Христијан Мицковски. Затоа, Делчево, сум денес тука и ве повикувам. Село по село, град по град, како некогаш така и денес, одиме револуционерно. Ќе го освоиме секое место во државата, ќе ја пребоиме државата црвено, онака како што доликува, оти оваа држава и ова знаме се црвени како и ВМРО-ДПМНЕ. Поддржете го кандидатот за градоначалник, поддржете ја советничката листа, одиме сите заедно на браникот за победа. Ви благодарам.